Сдруженијето на пензионери на Кучани ги организираше 22-те општински пензионерски спортски игри, на кои зедоа учество над 100 пензионери во повеќе спортски дисциплини. Истите се реализираа согласно програмата за спорт и рекреација на пензионерите. Отворањето на спортските игри беше на градскиот стадион Никола Мантов, каде што се одржаа атлетските надпревари, додека надпреварите во стрелаштво, пикадо, домино, табла и шах се одржаа на градското стрелиште и во управната зграда на Сдруженијето. Ние сме потпуно задоволни, денес имаме негде околу 80 спортисти во овие салонските игри и овие атлетските, кошарката, фрлењето на ѓуле, фудбал и така натака. Веќе у сите дисциплини има и нови луѓе што сака да спортуваат и нас се тоа радува, што сигурен сам оти ако и ќе обезбедиме услови да припремите бијат на висина, да идеме на на регионалните спортски игри што попрепремани, бидејќи од таму зависи во Кочани ние како домаќини на 2 септември со колку екипи ќе настапиме како праваци. Најуспешните поединци веќе од утре ќе формираат екипата на Сдруженијето на пензионери Кочани, која што ќе учествува на регионалните спортски надпревари што во мај ќе се одржат во Пехчево, откаде што се очекува пласман во повеќе спортски дисциплини. Лани беме забележливи таму со одличен успех. По освоени медали беме на прво место во Македонија. 4-5 години уназад сме на годините на републички првенства сме на 4-то или 5-то место по општиот успех. Сметам да тоа се се елементи што допринесува да ние бидеме прогласени како спортско, јако спортско сдружение и ради тоа се одреди и Кочани беше озвелен кандидат за на домаќин на републичките спортски игри што ќе бидат овде во Кочани на 2 септември. Годинава 22-та Републичка спортска олимпијада на пензионерите од Македонија ќе се одржи на 2 септември во Кочани, чиј домаќин ќе биде Кочанското здружение на пензионери.